Баско Ефтов, добри дојде во Сител. Добро ве најдов. Дали на Балканот имаме синхронизирано уривање на влади? Во Македонија имаме техничка влада формирана со меѓународно влијание за спроведување на избори. Во Црна Гора се случи истото сценарио. Имаме најава за насилство и силни демонстрации во Босна и Херцеговина. Во Србија имаше обид за дестабилизација преку влегувањето на Двери и помалите партии кои што имаа 5% цензус, со непризнавање на резултатите и демонстрации доколку не влезат во собранието. Еве соседна Бугарија веќе трети пат поред Росен Плевлениев најавува формирање техничка влада бидејќи Бојко Борисов изгуби поддршката од еден од коалицијските партнери. Дали не се случува синхронизирано уривање на системи и влади со меѓународно посредништво? 10 години тука на Балканот американците ја спроведува својата стратегија стабилност пред демократија. Сметајќи дека треба да се инвестира во одредени популистички лидери, почнувајќи од Орбан горе во Маđарска па доле до Ердоган, кои всушност ќе им се толерират одредени демократски фаули ситни, меѓутоа ќе имат контрола и стабилност врз државите кај што владат. И тоа е сменето последната година или две, и сега всушност оди на одредена нестабилност. Тоа почна во Бугарија, ескалираше во Турција и сега се случува во Македонија. Во сите останати држави има одредени николци и знаци, меѓутоа нема таква една ескалација. Тука ја земе и примерот на Косово, кај што всушност американските играчи беа најголеми или беа предмет на тие удари, например Хашем Тачи, кој помина еден многу интересен круг, наречем, на политичко делување. Прво беше премиер, па стана вице-премиер, па стана председател на државата, а му протестираше Албин Курти, човекот кој беше пред 10 дена тука нови македонски протести на 9 мај, на денот кога нели требаше да се слави една година од диво населје, да се слави или да се жали една година од диво населје. И мислам дека тоа е драматична промена во американската политика и ние треба да детектираме сега зошто се случува таа драматична промена во американската политика. По мене се две причините. Првата која малку ја запоставуваме, тоа е таа железничка пруга од Будимпешта до Солун, со кинески пари направена, плюс двете кинески инвестиции во Пириското и во Солунското пристаниште. И ние сме помлади, меѓутоа кога загребите во историските учебници гледате дека во време на Титова Југославија пругата која оди од Гевгелија до Солун има екстериторијалност. Тоа значи дека има на ниво на амбасади, тамо грчката полиција и не можеше да интервенира. И кога кинезите земат таа железничка пруга од Будимпешта па доле до Солун, те всушност имат потполна контрола на Вардарско-Моравската долина. Тоа американците очигледно тешко ќе го прифатат. И вториот турскиот тек. И гледате, во една година Ердоганот, човек кој сруши руски авион, се сведе на човек кој треба да претходно имаше подпишано договор со русите за тој турски тек. Тоа се двата проекти кои се клучни на Балканот и трето Бојко Борисов падна поради тие руски енергетски проекти и тој конфликт американци и руси во Бугарија. Дали тоа значи дека ни престои ново прекројување на границите сега? Можеби Дејтон 2. Хрватска ќе земам како пример. Гледате, во Хрватска беа изедначени. И партијата нели на Милановиќ премиерот и партијата на ХДЗ беа изедначени, може и едната и другата да формираат влада. На крај се одлучи влада да формира ХДЗ. Избуткува Ангела Меркел ХДЗ да формира влада, меѓутоа гледате сега што се случува. Имаме еден политички процес каде ХДЗ се наоѓа на столбот на срамот, се наоѓа под перманентни удари, не се само американците замешани во оваа ситуација. Тука се гледа и руски ракопис. Значи се гледат многу крупни ракописи овде што се случува на Балканот. Тоа го заокружува целиот циклус на нестабилност на Балканот. Меѓутоа, било која нестабилност, на крај меѓународниот фактор се обидувал да ја канализира, да се смири, со избори на регуларна влада и парламент кој што нели треба да бидат основните државни институции да го држат системот под контрола, и под Б со подпишување на меѓународни резолуции кои што потоа се формализирани дали во Обединените нации, дали на ниво на Европска унија и други меѓународни организации. Така беше кога се решаваше статусот на Косово со резолуцијата 1244, така беше и со Дејтонскиот договор кој што нели потоа во Обединетите нации беше процесуиран. Македонија има Рамковен 1, има Пржино 2, сега ќе имаме некој Скопје 3, а ниеден од тие договори не е меѓународно валоризиран, а сите се уставно етаблирани. Проблемот на Македонија што заедно со Босна и заедно со Косово се нестандардни уставни форми и почиваат на 3 договори кои всушност ги регулираат односите. Косово почива на Кумановскиот договор, сега надграден со тие бриселски преговори, Босна и Херцеговина почива на Дејтонскиот мировен договор и Македонија почива, ајде да речеме,
што е издано договорот рамковен од 2001 година, сега надграден со прженски или некоја трета фаза на тој прженски договор. Но тоа не се стандардни уставни форми. Затоа вие имате, кога немате стандардни уставни форми на државно уредување, имате нестандардни политички разврски и нестандардни политички ситуации. И ние влагаме во еден таков процес повторно, што е интересно, влагаме на 25 години од независноста на Република Македонија и наместо да славиме четврт век од нашето постоење, ние влагаме во најчудната политичка криза што се случила во последните 20, а јас би рекол последните 50 или 60 години. Зашто во Македонија не се решава политичката криза? По мене, бидејќи не треба да почне од Македонија очигледно да се решава. Они можеби трнале со Македонија, меѓутоа мислам дека не е сценарието дека треба од Македонија да почне да се решава. Гледате, ви имате неколку држави кои не се испреплетуваат овде во сите тие ситуации. Србија, на пример, ја врзуваме со Босна и Херцеговина со Дејтонскиот мировен договор поради босанското прашање Република Српска. Ја врзуваме со Косово поради она прашање на Северно Косово. Косово го врзуваме со Македонија, нели, поради Западна Македонија или Рида. Што значи дека тоа е некој систем на врзани садови кој кога ќе почне да се решава, ќе треба синхронно да се решава. 95-та година, ако имаме време, нели можеме да кажеме, Дејтонскиот мировен договор е потпишан, решил небосанското прашање, дадени му се одврзани раце на Милошевиќ да го решава неколку години косовското прашање, кога не го решаваше и не го реши косовското прашање, му се случи тоа што му се случи на Косово и решена е кризата или проблемот со името меѓу Македонија и Грција и потпишана е времената спогодба. Неколку недели после тоа е атентатот врз Киро Глигоров. Тоа значи дека се влезе во еден пакет на решавање глобално на сите отворени прашања на Балканот. Најсериозна е оваа политичка криза во последните 50 години, се сложувам со таа констата. И сега сме на еден рап по кој што чекориме и не знаеме дали ќе поминеме скроз до крај на другава страна или нешто ќе се случи тука во меѓувреме. На Македонија и треба итно, не итно како утре, него итно како вчера решение на оваа политичка криза од неколку аспекти, меѓу кои и безбедносниот. Решение на вакви политички кризи, значи решение на вакви политички кризи се три. Владата да владае, демократија да постои и да има разврска политичка. Нема четврто решение. Која е политичката разврска? Политичка разврска избори. Кога? Тоа зависи од ВМРО ДПМН. Мене ми е логично тоа што го прави СДСМ. СДСМ има понизок рейтинг и не сака да оди на избори. Меѓународната заедница застана на страна на СДСМ бидејќи не сака да победи Никола Груевски на тие избори. И се согласили од меѓународна заедница ВМРО да победи на изборите бидејќи гледат анкетите, но не се согласува од Никола Груевски да победи на тие избори. Ако вие ги гледате бомбите, таму фокусот е ставен на 6 луѓе околу Никола Груевски. Тој е Никола Груевски, тој е Мартин Протојгар, тој е Сашо Меалков, тој е Гордан Енкуловска, Милена Киевски и Кире Божиновски. И Зоран Ставревски. Да, Зоран Ставревски е на некој начин како како периферија на целата таа работа, кај што треба да каже тој има направено криминал, лудаци сме, гледате како се случи. Зоран Ставревски на некој начин ко повеќе декор, меѓутоа овие 6 луѓе се тотално фокусирани, сите бомби и целата енергија на тие 6 луѓе, тие се ставени на таа листа за аболиција на Ѓорги Иванов. Знаете, да објаснам пластично пред гледачите, кога гледате одбојка, нели имате две екипи од двете страни на мрежата. Еден од екипата е најдобар, тој е смечерот. За да може да го уморите смечерот, тој што е најдобар сервер од другата екипа, постојано сервира топка кај смечерот. И тој се троши перманентно, веќе во првиот сет, он веќе губи енергија, бидејќи мора да ја прими топката и да се крени после и да смечува. Што е многу тешко, знаете, секој што се бави со спорт, тоа ќе го каже. И гледате, точно се пикирани одбрани тие луѓе во ВМРО ДПМН на кој се сервира, тие мора да примат топка, да можат офанзивно нешто да делуваат и затоа се во некоја перманентна дефанзива изминатите 15 до 18 месеци. Значи, таква ситуација има сега на теренот. ВМРО ДПМН мора да покаже капацитет на владење и на делување. Ви имате криза во државата од огромни размери, а Никола Груевски промовира сточарство и полјоделство во рамки на Република Македонија. А што треба да прави човекот? Треба да владее. Значи треба да владее. Како треба да владее кога вие имате под меѓународен диктат услови кои што ви се поставуваат и барања за вонуставно делување и тоа мора да го прифатите? Кога е пресконференцијата со која се одлагат изборите од 24 април на 5 јуни, Никола Груевски не преговара со Зоран Заев, преговара со амбасадорот Бејли. На пресконференцијата која е после тоа одлагање на изборите, вели договорен сум со Али Ахмети. Значи он покажува со кои два фактори се договара за излез од политичката криза. Тоа е Бејли и тоа е Али Ахмети. Се извинувам, ако се договорил со нив, што се договорил? И зашто не го испочитувале тоа што сте договориле? Не сум се договарал јас, не сте се договарале вие. Не сме го натерале со пушка јас и вие тоа да го направите. На крајот на криштата, да се вратиме на Киро Глигоров. Потпис на договор значи обврска. Киро Глигоров велеше 2001 година
сум присуствувал на таа средба меѓу Глигоров и Бранко Церенковски, кај што му велеше: Бранко, направи барем еден во партијата да не се согласи со рамковниот договор. Барем еден од СДСМ на гласање на централен одбор, или како им се тоа партиско тело, да не се согласи со рамковниот договор. Да може некој да го проблематизира во иднина. Не знаеш какво време ќе дојде во иднина. Можеби ќе треба некој да се најде и да ја брани државата и да не го прифаќате рамковен договор. Истото и сега. Треба да направиме нешто да остане од кај што ќе може да се трне во градење на некоја нова Македонија. Бидејќи ова Македонија, ваква каква што е сега, таа не служи на чест на ниту еден од нас кој живее во Република Македонија. Затоа ги спомнав јас тие меѓународните резолуции како можност за некоја идна генерација да се повика на нешто и тоа да го врати во некоја нормална состојба. Никој немаше категоричен став дека треба да има избори. Значи освен Кан, кој во секоја прилика кажуваше дека треба да избори во рамки на Република Македонија. Значи овие луѓе свесно влагаат во договарање и свесно влагаат знаејќи дека нема да ги испочитуваат тие обврски. Па во што се различни тогаш Бејли, не знам, Али Ахмети од Зоран Заев? А во што били различни Груевски од нив ако дозволи и продолжи тоа да го толерира? Во ништо. Сите четворица, ако не се направи нешто, ќе бидат соучесници во еден процес на деструкција на Република Македонија. ВМРО ДПМН по моја проценка сега е во една ситуација во која што не може да дава голови, туку го чува голот. Во последната година ВМРО ДПМН направи лоша проценка, сметаше дека американците повторно ќе бидат отсутни од Балканот. Со кинеската пруга и со тој руски, турски тек, американците на голема врата се вратија на Балкан. Значи, ВМРО има одговорност. Значи, е некаде околу 500.000 македонски граѓани гласа за ВМРО ДПМН. 280.000 гласа за СДСМ. Разликата е некаде 180-190.000 гласови. Значи, за 180-190.000 гласови СДСМ има помала одговорност пред македонската јавност во споредба со ВМРО ДПМН. Кога ќе ги споредите и коалиционите партнери, тоа доаѓа дека некаде околу 600-650.000 граѓани на Република Македонија, или тоа е некаде повеќе од половина од тие што излегоа да гласат, дадоа мандат на владината коалиција. Не дадоа мандат за тендери, дадоа мандат да владеат со државата. Или ќе покажете ефективност на владење, или како велат старите ќе си го чувате креветот, или некој друг ќе ви ора во нивата. Што вие би направиле поинаку? Ако не чини ова што го прави Груевски. Ако не покажете ефективна власт, тоа ќе ви се случува тоа што се случува во рамки на Република Македонија. Гледате, двете структури, они што протестират и специјалното јавно обвинителство, кои се две истурени топаници на меѓународната заедница, велат ништо не е легитимно во рамки на Република Македонија. Ако ништо не е легитимно, легитимно е само лицата, и тоа луѓе од левицата и од оваа организација Протестирам во сите своји настапи на медиумите на телевизијата го кажуваат: ние сме само легитимни во рамки на Република Македонија. Односно улицата, народот излезе на улица и покажа кој всушност владее со Република Македонија. Катица Јанева вели ниту еден орган во рамки на Република Македонија или институција не е легитимна освен мене. И што мислите, колку малку време ќе треба овие што протестират и СЈО на Катица Јанева да се спојат во една точка и да бидат клучна политичка сила во рамки на Република Македонија? Во одреден момент работите ќе мора да се канализираат. Како ќе се канализираат протестите во Македонија и какво ќе биде финалното политичко решение? Ни престои нов преуредување на државата, нов политички систем. Освен Ѓорги Иванов, ништо во државата веќе не е легитимно. Владата има технички премиер, пратениците се само распуштија, па ќе се само вратат во парламентот, овие се на улица и се помалу бројни. СДСМ има убедливо понизок рейтинг на сите анкети во споредба со ВМРО ДПМН. Албанските партии се претворија во вистинско чергиче од кај што меѓународната заедница си ги бриши како сака и кога сака своите кондори и којето е легитимен фактор од државата кој може да ги направи политичките промени. Или целта е сите да ги направат нелегитимни, сите да ги направат зависни од одредени кривични пријави, затоа го спомнав примерот со Шешел, кај што вие некого ќе осудите, а после он нек се брани 12 или 15 години, и сите да бидат зависни од меѓународната заедница и така зависни, никакви, шклјокави, да ги седни на маса и да направат рамковен договор број 2, се извинувам, ама јас во таква држава не ја гледам мојата иднина, а мислам дека и најголем дел од македонските граѓани во таква држава не ја гледаат својата иднина. Ама кој е другото решение? Другото решение е да се покажи сила и да се покажи капацитет на владење. Добро. Тоа што ќе доведе? Тоа ќе доведе до избори во рамки на Република Македонија. Знаете, и неуспешни избори се подобри од никакви избори. Бидејќи вака знаете, вие сте болен, сте констатирале дека сте болен и никој не ви дава антибиотици. Или што уште полошо, ви дава погрешни антибиотици, таа болест да ви се влоши. Таква фаза сега е Македонија. Ние наликуваме на, како велат, она фаза од Отоманската империја, болниот од Босфор. Ние сме болниот од Вардар во моментов.
некој ќе се зафати, ако некој не се зафати од сегашната политичка гарнитура да го решава тој проблем, затоа тоа ќе почне во институционално да се решава. Ќе почнат мали се групи. решава тој во институционално, затоа и бараме политичко решение. Времето ќе си најде нови херои. Ако овие сегашни херои, овие сегашни лидери немаат капацитет да застанат на чело на процесите, бидете сигурни дека времето ќе најде нови херои. Може нема да бидат најидеални, може нема да бидат совршени, но и тоа сам ќе се најде, бидејќи тоа природно, знаете. Сега да се направи анкета, дали ви е преку глава од политичката криза, а ја се надевав дека изборите може да се искористат како една анкета. Значи тоа нема да се легитимни избори ако учествува една партија, да не се лажеме, но ќе се легитимни да го слушнеме размислувањето на граѓаните. Имате одредена политичка тежина, после да кажете граѓаните мислат вака. И тоа да биде официализирано. Вака, знаете, ќе се сомнеат во анкети, па биле нарачани, па биле наместени така натаму и така натаму. Но кога граѓаните ги излезат и референдумски ќе кажат некој свој став, а мислам дека Македонија е зрела полека да ги слушаме граѓаните референдумски да се произнесат околу одредени ставови, тогаш полека ќе почне да се расплетка политичката криза. Било која меѓународна заедница полесно ќе клекне и ќе уцени 4 партиски лидери отколку 2 милиони граѓани на Република Македонија. Кое е решението во СДСМ? Оваа гарнитура не може да дојде на власт, нити ќе биде дозволено од меѓународниот фактор. СДСМ е проблем на меѓународна заедница. СДСМ тука е небитен, СДСМ е декор на целата политичка ситуација. СДСМ во моментот е товар за странците, бидејќи не може да испорачаат резултат на целата поддршка, на сите бомби, на сите протести. СДСМ и Зоран Заев се искрикувани дел на протестантите на овие протести протестиран во Скопје. Ние во моментот не гласаме за СДСМ, не гласаме за ВМРО, не се бориме ни за СДСМ, ни за ВМРО, ни за Свети Заев, ни за Свети Гру, не се бориме за Македонија. Тоа е единствена работа која ни оставиле нашите претходници во наследство и ако тоа не успееме да го заштитиме, да го запазиме и да го предадеме на нашите деца, ние ништо не сме направиле. Јас ви благодарам за ова. Фала многу.